Горниот дел од градот, уште наречен и Турско маало, е сместен во можеби најубавиот дел од Струмица. 12 години владеење на СДСМ не донесоа никакво подобрување за условите на живот за нашите сограѓани од тој дел на градот. 12 години празни ветувања и излажани граѓани. Исто како и пред 12 години, улиците и денес се раскопани, диви депонии насекаде, игралишта за деца нема, а хигиената е на многу ниско ниво. Во тој правец, веднаш по победата на 15 октомври, ќе обезбедиме поддршка и реализација на повеќе проекти во насока на подигање на животниот стандард, социјалната сигурност и подобрување на комуналната инфраструктура. Со цел вклучување на децата од турска и ромска националност во предучилишната настава, ќе се направи анализа за потребите од изградба на нова детска градинка во Турското маало. Во делот за заштита на децата ќе отвориме и советовалиште за родители. За да се зголеми бројот на вработени, новата локална самоуправа предводена од ВМРО-ДПМНЕ во соработка со стопанскиот сектор ќе организира и финансира обуки за преквалификација и доквалификација на возрасни невработени лица. Ќе се забрза процесот на легализација на семејни куќи и ќе се изработи детален урбанистички план.